Дали Зоран Заев мисли дека 130 000 евра за злато се луксус или не се луксус? Дали Зоран Заев мисли дека е нормално просечен човек во Македонија да може да купи уметнички слики од 50 000 евра? Што мисли Заев? Откај му се на Шилегов парите? Со оглед на фактот што кажува дека златото го стекнал со купопродажен договор. Дали Зоран Заев смета дека лажните кири со кои пари им легнуваат на сметка на Радмила Шекеринска и Петре Шилегов се оправдани? Дали станот на Радмила Шекеринска вреди за кирија од 5 000 евра? И дали во станот на Петре Шилегов може да функционираат 4 фирми?